Владата го прекршила законот за стратешки инвестиции и без позитивно мислење од антимонополската комисија ги испратила законите за стратешки инвестиции во собранието. Комисијата не дала преодна оценка за договорот со МИТ и Линеос, кој предвидува и директна државна помош од речиси 50 милиони евра. Истиот ден кога законите беа во собрание, антимонополска побарала до објаснување. Во едната верзија од предлог, договорот стои член 11, поттикнувачки мерки, кои меѓу другото предвидува Комисијата за заштита на конкуренцијата да го подржи и одбрани доделувањето на пакетот на државната помош пред надлежните судови. Ова е целосно неприфатливо и Комисијата бара бришење на оваа формулација. Освен ова, во мислењето на комисијата до кое дојде Алфа има и низа други забелешки. Но скандалот не завршува тука. Не само што очигледно пратениците не можеле да го видат мислењето, оти се донело истиот ден кога законите беа на пленарна седница, туку како што не информираа Сдруженијето на инженери, владата испратила две верзии на предлог договорот до комисијата, односно еден пред пратениците, а друга верзија пред комисијата. Нема информација ниту како постапил државниот правобранител, кој исто така треба да даде мислење. Алфа веќе цела недела бара одговор како и дали постапила ова институција, чија надлежност е да го штити државниот буџет и имот. Доделувањето на државната помош е спорна и за Министерството за економија. Според најавите од пред неколку дена, се очекува на владина седница да побара дополнително објаснување на договорот, па и повлекување на законот од собраниска процедура. Од друга страна, вице-премиерот Фатмир Битики не се откажува од своите намери. Тој во последното интервју тврди дека немало да има оштетување на буџетот, а за секој евро државна помош во државната каса ќе се слееле помеѓу 2 или 3 евра. Критиките кои доаѓале кон МИТ и Линеос биле израз на профитно мотивирана желба да се стопира проектот. Тој експертите од Сдруженијето на инженери со над 30 години искуство ги обвини дека биле политички мотивирани.